Аферата Павле Богоевски и неговото тргување на црниот наркопазар е многу посериозна отколку што неговите сопартици сакаат тоа да го прикажат. Аферата има два суштински момента. Павле Богоевски е во центарот на вниманието по аудио материјалот објавен на интернет, пошто постои јавно силно сомневање дека е корисник на наркотици, односно психотропни субстанци. Павле Богоевски признава дека бил во контакт со криминалното подземје, имајќи предвид дека најмалку тргувал на црниот пазар за наркотици, кој што е воден пред се од криминални организации за кои постои можност да се силен безбедносен ризик. Сето ова го доведува во прашање неговиот кредибилитет како пратеник во Македонското собрание. Но тука не станува збор дали Павле Богоевски има само морална одговорност, туку работата е многу посериозна. Павле Богоевски, како пратеник, е член на повеќе собраниски комисии каде има допир и увид во високо класифицирани државни и безбедносни тајни. Тој е дел од Комисијата за надзор над работата на Управата за безбедност и контраразузнавање и на Агенцијата за разузнавање. Павле Богоевски поседува безбедносен сертификат и е во допир со класифицирани документи кои што се однесуваат на методите и средствата што ги користи Управата за безбедност и контраразузнавање, но и Агенцијата за разузнавање, како и материјалната, кадровската и техничката опременост на Управата за безбедност и контраразузнавање и Агенцијата за разузнавање. Значи, Павле Богоевски има комплетен увид во функционирањето, опременоста, кадровската поставеност, методите за работа на безбедносните служби на Република Македонија. Оттука, постои силен сомнеж дека Павле Богоевски е лесна цел, што и се докажа со аудиоматеријалот објавен на интернет, да биде уценуван, поттикнат или присилен да сознанијата од класифицираните документи завршат на црниот пазар. Тоа е сериозен безбедносен ризик за државата. Тоа Павле Богоевски, како човек со диплома од Факултетот за безбедност, асистент и ментор во Полициската академија, добро го знае и сѐ уште изненадува, но и остава огромен простор за сомнеж. Зошто Павле Богоевски сѐ уште инсистира да не се повлече од функцијата пратеник, член на Комисијата за надзор над УБК и на Агенцијата за разузнавање, но и во Комисијата за одбрана и безбедност? Патем, за да се членува во Комисијата за надзор на УБК и Агенцијата за разузнавање, Павле Богоевски, како што кажав, мора да поседува безбедносен сертификат, за кој што има потполнето безбедносен прашалник, образец А, кој дава најголеми овластувања, а во кој што има прашање кое гласи: дали користите или сте користеле наркотици или психотропни субстанци? За точноста на одговорите во тој прашалник се гарантира со целосна морална, материјална и кривична одговорност. Колку и да сака да се запошоти случајот, власта мора сериозно да пристапи кон аферата Богоевски. Сѐ спротивно води кон сериозно намерно рушење на безбедносниот систем во Република Македонија. Ви благодарам.